Шумскиот пожар кај селото Главовица на Осаговските планини сѐ уште е активен. На терен во изминатите три дена се пожарникарите од Територијалната противпожарна единица и Доброволното противпожарно друштво од Кочани, кои интервенираат во локализирањето и гаснењето. Покрај тешко пристапниот и стрмен терен, голем проблем претставува и ветерот што помага во брзото ширење на пламенот. Поради тоа и покрај напорите на противпожарните екипи, пожарот не може лесно да се стави под контрола. Ситуацијата е алармантна. Огинот уште горе неконтролиран, ветерот нон-стоп го мења правецот. Ние сме сами од 5 сатот тука, пожарната е мобилизирана, од Виница има. И доброволци од Делчево и Пехчево се ни на помош. И чекаме од Каменица да дојде едно возило, три-четворица пожарникари. Не е непристапен терен, неконтролирано уште горе, немаме денеска поддршка од воздух и така. Со пожртвувана интервенција на пожарникарите, спасени се неколку куќи во Главовица, до кои се приближиле огнените јазици. Пожарот веќе уништи околу 100 хектари нискостеблеста и дабова шума. Приоритет на противпожарните екипи да го спречат ширењето на пожарот кон повисоките падини на Осаговијата. Покрај пожарот кај Главовица, пожарникарите добиле известување и за нов пожар во атарот на селото Рајчани кај местноста Свиланово, како и во близина на селото Зеленград кај локалитетот Раткова скала.